По китењето на улиците и раскрсниците низ главниот град, наред дојде и градскиот плоштад, каде никна новогодишна населба, во рамки на која е поставена и осветлена новогодишна телка, со што и символично започна новогодишното празнување. Но студените и загушливи денови, во комбинација со бесперицата, за сега на уживање во новогодишната атмосфера, ги изнесе само оние, кои се на кратко напоминување. Во вечерните часови, градот Скопје секојдневно ќе организира предновогодишна програма. И додека трајат на плоштадот подготовките за најлудата ноќ, кај граѓаните велат се уште е рано да се кројат планови. Некако бесперицата си го прави своето и сите се одлучуваат за некаква домашна атмосфера или семено прославување. Граѓаните велат се уште е рано за планови за нова година, а еден од најчестите одговори беше дека не се чувствува некоја новогодишна еуфорија и дека најлудата ноќ ќе ја дочекаат во домашна атмосфера со семејствата. Дури и помладите го и ги сретнавме, велат годинава планови за прослава се уште не се прават. Па немам некои особени планови. Без парица или уште не сте решени? А уште не сум решен. Стандард надворам оваа година не, исклучок. Па за нова година домашна атмосфера, што кажа, и со фамилијата и тоа тоа. Имам поканато гости, дома ќе чекаме. Ај тука на постоја, после ќе дојдем. Дома ќе си чекам. Домаш, да. Така секоја година со или година? Секоја година, така. Сега стари сте, ние ќе одиме. Дома, тука во Скопје. Дома со мало, друго не ни можеме да планираме. Може ќе викнеме некои пријатели со мали деца и така заедно се. Во туристичките агенции за аранжманите за нова година се уште само се интересираат граѓаните, а понудите се движат од 100 евра по лице па нагоре, во зависност од дестинацијата која ќе се одбере. Дека на народот се помалку му е до планови за нова година и дека може безгрижно да си го дозволи трошокот околу прославата за нова година, го потврдуваат и официјалните податоци на Државниот завод за статистика, според кои трошоците на живот во ноември годинава во однос на ноември лани бележат раст за 1,2%, додека цените на мало во ноември годинава во однос на ноември лани се повисоки за 1,9%.